Излеговте ли вие пред Министерството за култура пред неколку дена, кога вработените во културата излегоа, нели, да ги побараат платите? Не, не, не излегов. Зошто? Па, тоа беше протест најавен од СКРМ, од другиот синдикат. Тоа е една работа, втора работа е Ама имаме неканет де факто гост, де јуре проблем, неканет гост нема зад врата плати. стои. Како? Така, неканет гост зад врата стои. Значи, кога немате покана за некаде да дојдете и немате што да одите. Ама зошто да ве поканат, господине Неделков, кога вие сте сонг? Видете, не сакам да... Да, јас сум сонг, не јас, институцијата сонг Да, да. и имаме Претседател сте. Така е. Не сакам да давам оценка на работата на СКРМ, Синдикатот за култура во Република Македонија. Тие сакаат така да функционираат, така да работат. Значи, на прва остро. Одма, со најжестоки критики лично кон министерот и кон администрацијата во Министерството за култура. И си одговараат за последиците што ќе ги имаат, ги имаат или ги имале. Ние функционираме на поинаков начин и претходно кажав, се додека не ги исцрпиме можностите за социјален дијалог и партнерство, ние немаме потреба да се рекламираме пред јавноста дека, еве, ние што правиме за културните.